Почитувани, Венко Филипче со бугарските фирми, со бомбона бизнис за Бугарија. Венко Филипче со резолуцијата прави бомбона бизнис за Бугарија, но отвора и пат за нови сделки, негови и на Заеви во таа држава, кои одамна ги имаат. На 18 ноември 2022 година, Венко Филипче во Бугарија ја формирал фирмата Power i8 Ltd. И истата ја регистрирал на адреса со фирмите на Заеви, меѓу кои и Гома Сидра, каде завршија 9 милиони евра од јагленот за Рек Битола. Заеви, заедно со Филипче, откако свртеле 9 милиони од јагленот преку бугарските фирми, во Македонија, во Дојран, направиле фирма за производство на струја од фотоволтаици. Дали овие пари кои ги извадиле од Рек Битола, дел ги внеле во бизнис со струја во Македонија, а другиот дел го вртат по светот? За сите овие операции, Филипче и Заев ја користеле Бугарија. Што и должат на Бугарија? Или пак отвараат пат за нови сделки во иднина, па преку бомбона бизнисот со резолуцијата сакаат да ја покажат нивната кооперативност и подготвеност за идни трговии со државните интереси.